И оваа година приватните нафтени компании Макпетрол, Лукта и Лукоил ќе треба да ги чуваат државните резерви со нафта без надомест од ниту еден денар. Пред неколку дена во службен весник излегоа неодамна изгласаните измени на Законот за задолжителни нафтени резерви, со што државата повторно го пролонгира плаќањето, дури за од стартот на 2020 година. Нафтените компании што ги чуваат резервите велат дека ова го покажува некоректниот однос на државата. Министерството за финансии еднострано и наспроти сето она што беше разговарано во минатото го усвои одложувањето на примената на Законот за задолжителни нафтени резерви, со што повторно по четврти пат ја одложи и примената на надоместокот за чување на задолжителните нафтени резерви за уште една година. Оваа активност го продолжува некоректниот однос кон компаниите кои ги чуваат задолжителните нафтени резерви без никаков надоместок, ја одржува нелојалната конкуренција на пазарот и е спротивна на вообичаената практика која се применува како во Европската унија, така и во земјите од соседството. Граѓаните пак со секој купен литар гориво и платјаат на државата за нафтените резерви. По оваа основа таа годишно собира околу 8 милиони евра. Од тука се поставува прашањето каде завршуваат парите кои ги платјаат граѓаните. Од кабинетот на вице-премиерот Андјушев велат дека измените не се однесуваат на платјањето или неплатјањето на надоместот, туку на одлагањето на примената на новиот закон. Плаќањето на финансиски средства за чување на задолжителните резерви се утврдува во уредба за утврдување на надоместокот која ја донесува владата на предлог на Министерството за финансии. Владата го задолжи Министерството да формира работна група и да изработи предлог уредбата. За временскиот рок на изработката на уредбата прашање упатете до Министерството за финансии. Од Министерството за финансии засега нема одговор кога би можела да се донесе уредбата за плаќање на надоместокот. Неодамна оттаму објаснија дека резервите се неопходни за државата да може со нив да им помага на училиштата за затоплување, но од повеќе одлуки во службен весник се гледа дека многу повеќе им се помага на Македонски железници транспорт и на Македонија пат, кои се загубари по долг период, па излегува дека сите граѓани платјаат за загубите на овие предпријатија. И додека владините институции си ја префрлаат топката, проценките говорат дека приватните компании годишно трошат по 3 до 4 милиони евра за чување на државните резерви. Тие во повеќе наврати предупредија дека ако не се реши овој проблем, ќе престанат да ги чуваат, со што се доведува во прашање количината и квалитетот на нафтените резерви на државата. За оваа проблематика имаше забелешки и во извештајот на Европската енергетска заедница за минатата година.